По безмалку четири децении, а по барање на граѓаните од штипската населба Осми Ноември, денеска стартува реконструкцијата на тротоарската површина. Во прва фаза булеварот ЈНА, каде што ќе се потрошат некаде околу 3 милиони денари. Подоцна влегуваме на булеварот, односно се извинувам, на улицата Енгелсова, каде што исто така се предвидени дополнителни средства за реконструкција на тротоарските површини и, како што напоменав, партерно уредување на влезовите од повеќето стамбени згради во населбата Осми Ноември. Очекувам во наредниот месец ова да биде завршено оваа есен и на тој начин да обезбедиме посоодветни услови за жителите од населбата. Исто така, морам да напоменам дека сите тротоарски површини ќе бидат заштитени со заштитни столчиња, се со цел да ги обезбедиме од паркирање на возилата, односно да овозможиме пешаците кои што се движат по нив да имаат побезбедно минување и простор за движење. Граѓаните задоволни што конечно за неполни две недели ќе имаат нова тротоарска површина. Супер. Треба да биде 40 и неколку години сме тука. Ова е, честитамо на градоначалникот што го прави. Арно ќе биде, ама ова сето треба да се руши тука. Освен ова, Јорданов потсети на уште еден проект за кој Телевизија Стар неодамна информираше, а се однесува за оваа населба. По завршувањето на ова третирање, заедно со директорот на јавното претпријатие ИСАР, предвидуваме и еден пилот проект за селекција на отпад во оваа населба Осми Ноември, која што се надевам дека ќе биде како пример во нашиот град, затоа што овој пилот проект ќе има за цел да направиме полесно управување со отпадот кој што јавното претпријатие го врши, но исто така и заштита на животната средина.